Четвртото коло на првата женска ракометна лига донесе убедлива победа за Овче Поле. Откако ракометарките на тимот од Свети Николе го декласира составот на Ехона на гостински терен со убедливи 11-33. Поранешната ракометарка на штипскиот Стиво Елена Вучевска постигна девет погодоци за Овче Поле, а пак пет погодоци постигна Анастасија Сентовска. За домашниот тим Сара Премчевска постигна четири погодоци. Атлетик без проблеми декласираше Стружанка во гости со резултат од 20-37 во меч каде за гостинот 10 погодоци имаше Моника Босилковска. Понизвесен меч одигра Деспине Ѓорче Петро 2, каде гостинот беше подобро со 25-28. За домашниот тим 11 погодоци имаше Мери Гичева, а пак за победничкиот тим исто така 11 погодоци постигна Кристина Нумовска. Слободна екипа во рамки на четвртото коло беше Деспина. Во однос на табелата Овче Поле и Атлетик имаат по шест бодови, со тоа што тимот на Атлетик има меч помалку во однос на тимот од Свети Николе. Ѓорче Петро 2 и екипата на Деспина имаат по четири бодови, по два бода имаат Стружанка и Ехона, а пак Шампион е последен како седми на табелата без бодови.